Сакам да изразам крајно разочарување од тоа каква конфузија се направи во јавноста во однос на екс-премиерот Ковачевски, кој беше осуден во јавноста од Панче Тошковски, додека во реалноста јавното обвинителство сѐ уште нема оформено предмет. Според она што досега го дознаваме од јавното обвинителство, станува збор за сосема друг период, а можеби друг предмет, кој што Тошковски со своите изјави очигледно намерно се обиде да го вметне Ковачевски со Груби и Бајрами во истиот предмет. Впрочем, тоа е она што го прави ВМРО-ДПМНЕ, политичко етикетирање преку институциите на прогонот. ВМРО-ДПМНЕ подготвува терен за политички реваншизам од првиот ден откако стана повторно извршна власт. За само 6 месеци имаме тотално поклопување на Агенцијата за национална безбедност, имаме поставување на судии во Републичкиот судски совет, сопруга на градоначалник од страна на ВМРО-ДПМНЕ, близок човек на вицепремиерот Изет Меджити, и оваа партизација ќе води и партиски хајки. СДСМ јасно и принципиелно, повторувам по трет пат, поддржува независни професионални истраги за сите поранешни и сегашни функционери, меѓутоа акцент мора да се стави на презумпцијата на невиност и додека не се докаже вината кај секој еден, секој еден се смета за невин.